Metodija Andonov-Čempa. Prvi od predsjedatelj Makedonija bio roden na 17. avgust 1902. godine u Aprilep, kada go završilo svoje obrazovanje i giminu svojite mladeški denovi. U što je svoja ta najrana mladost je prepoznal i silno je branil makedonskata nacionalna kauza, zastupovajki se za pogolema sloboda na makedoncite i autonomija na Makedonije. На родителскиот состанак во Прилепската гимназија, наварањето на директорот на гимназијата, учениците да зборуваат и дома, и на улица, и во гимназијата, само на српски јазик, Чемто одговорил на македонски. Господине директоре, не можете тоа од нас да го барате. Не можете ниту вие, ниту било кој друг, да ни забрани нам и на нашите деца, дома и овде на часовите, да зборуваме на својот мајчин, македонски јазик, затоа што ние сме македонци. А нашите деца се македонски деца. Уште на состанокот бил физички нападнат, а подоцна обвинет и осуден на смрт, но на интервенција на видни граѓани бил спасен во последен момент пред построениот вод за негова екзекуција. За време на Втората светска војна Чемто именуван за член на главниот штаб на НОП, па потоа е избран за председател на иницијативниот одбор за освикување на АСНОП. Во јуни 1944 година ја предводел македонската делегација на ВИС, која на состанокот со Тито и со членовите на Националниот комитет за ослободување на Југославија се поставило прашањето за обединета Македонија. Тие предлоги се внесени во одлуките на првото заседание на АСНОП, како и при формулацијата на манифестот, за кој се воделе жестоки дискусии. На инсистирање на Чемто, во манифестот било запишено и објавено. Тргнувајќи од вековните идеали на македонскиот народ, Првото Македонско народно собрание ја прокламира пред целиот свет својата праведна и неотстапна желба за обединување на целиот македонски народ. Со тоа ќе се стави крај на робството во сите делови на македонската земја и ќе се создадат услови за искрена солидарност и мир меѓу балканските народи. И натаму АСНОП станува и останува единствен носител на народниот суверенитет на Првата македонска држава. Правото на македонскиот народ оди до самоопределување, оцепување и присоединување со други народи. Со ваквите ставови се конфронтирал со комунистите, бил етикетиран како автономист и сепаратист и во текот на 1946 година уапсен и осуден во монтиран судски процес на 11 години затвор. Подлежал 9 години и 4 месеци затвор во полна изолација и ускратена лекарска помош. Во 1955 година, со целосно нарушено здравје, бил пуштен на слобода и две години подоцна, во 1957 година, во Прилеп, починал од карцином на желудник. Долги години по неговата смрт, јавните разговори, поврзани со Чемто, биле строго забранети и неговото име ретко било спомнувано во историските книги и учебници. Но народот не дозволи од нашата историја да се избрише името на овој идеолог, достоен борец за македонската кауза и прв председател на Македонија. Во 1990 година, на барање на неговиот син, Илија Андонов-Чемто, судскиот процес против Методија Андонов-Чемто бил обновен и по повторената судска постапка, окружниот суд во Скопје ја укинал неправедната пресуда од 1946 година. 17. август, ден на раѓањето на Методија Андонов-Чемто, првиот председател на Македонија.